Како што споменав на почетокот, ке го слушнеме и директорот на затворот во Шуто Оризари, господинот Есат Рахиќ. Веќе го имаме на телефонска линија. Добро утро, господин Рахиќ. Нашите колеги од Слободен печат велат во затворот во Шутка нема коронавирус, но има паника. Дали е ова вистина? Колкава е паниката во затворот во Шуто Оризари и дали случајно е можеби променета состојбата во однос на оваа последна информација дека не стигнал коронавирусот до затворот до Шутка? Добро утро на вас и на вашите слушатели гледачи. Да ви кажам, многу поголема паника има во редовите пред Стопанска банка, каде што мора да чекам 40 минути од 7,5 часот за една трансакција за уплата на кредитна. Бидејќи кога веќе ви интересира, бидејќи сум во автомобил, можам да ви пренесам точно екзактни податоци што се случува во затворот Шуто Оризари и Скопје. Значи, при прегледот на починатото лице, обдукцијата е утврдена дека има симптоми на корона. Во исто време ние повикавме екипи кои што извршија, ги опријавме тоа извршија обдукција, утврдено дека лицето имало, меѓутоа при обдукцијата на неговиот синишта двајца кои што беа со него, во делото и на делот вработените во една смена, дека бе сме 24, утврдено е дека ке нас нема симптоми на корона, вршиме тестирање на 30 вработени, единствено се изолирани 6 на затворски полицајци кои што беа во непосреден контакт со лицата. Тоа се однесува до паниката, јас ги разбирам луѓето што се надре, меѓутоа мислам дека тоа беше предизвикано од една друга причина. Знаете, слушаат дека негде во одредени земји, одредени влади пуштили одреден број на затворени лица надвор, и мислам дека тоа беше во таа настојка. Иначе, после тоа, направени се комплетни прегледи. Од петокот до вчера има прегледано 58 луѓе со помош на здравствен дом и пратија екстра медицинско особје. И успеа фркуате се груп преку донација да набавам овие тестови, прзи тестови. Извршиме тестирање некде околу 25 притворени и затворени лица, кај ниједен од нив не е утврдено присуство на COVID-19. Имате ли информации како се заразило починатото лице? Споменавте дека 6 полициски службеници се изолирани, бидејќи биле во контакт. Во прва линија, да. Но дали случајно и некој друг бил во контакт со ова лице? Знаете, затворскиот систем е малку специфичен. Само имате две ротации, да речеме, во 24 часа, истите тие лица идат на шетање, истите лица идат на бањење, не можете да гарантирате, меѓутоа, од она што јас знам, од она што е наша обврска работа, ние неколку пати дневно дезинфектираме, после секоја користење на бања, ходниците, коридорите, луѓето користат заштитни маски, правиме се што можеме за да се заштитиме. Тоа е прва работа. Втора работа, не може никој да знае, затоа што лицето беше дојдено на 30 март, на 30 април тоа беше прегледано, имаше некои симптоми, меѓутоа имаше така ладна поти болки во градите, не покажуваше симптоми на COVID-19. Не можам да кажам јас, гледате дека до сега нити сите ви познати имиња и светски микробиолози, што јас знам, инфектолози, не може да кажат што е точно, како дошло и како се може да се пренеси да се заболи. Еднаш кавак, еднаш така, така да јас во тој сегмент не би можел да кажам. Веројатно, службите ќе се завршат работа да тие како што треба и ние ќе имаме информација од каде човекот го донел тоа. Затоа што ви реков, неговиот синиште двајца кои што биле во истото дело донесени се на исти ден, на првото тестирање се негативни. Така, бидејќи веќе ја споменавте паниката, односно причината за паниката, а тоа се овие мерки кои се применуваат во други држави. Што мислите вие за идејата за тоа дали треба да се ослободат оние притвореници, барем дел од притворениците и да се пратат во домашен притвор како една мерка превенција и можеме ли ние како систем да си го дозволиме тоа, бидејќи ве прашувам, бидејќи нели вие сте директор на затворот каде што прво доаѓаат притворените лица. Сепак тоа е најголемото и притворско оделение. Значи, уште пред да започне ова епидемија, јас во разговор со првото министерот Филиче побрав да ми се обезбедат одредени средства за заштита, а веќе на 18
со директорот на санкции Јовица Целнич, што разговаравме на еден предлог да, да дел од затворените лица со третман А и Б, тие што скачат на отворено и тие што се во рамките работат во рамките на, на затворот, да бидат пуштени. Се со, со намера да се освободи простор, затоа што како единствен присторски објект во Република Македонија имаме проблем за сместувањем. Разбира се, секој што ќе дојде и тогаш побаратме да што помал број ни сместуваат, побаратме да нема екстрадиција затоа што ни носеа луѓе од цела Европа, да не кажам од цел свет, и тука постоиш опасност. Ние направивме и мислам дека управата за санкции направи некој пресек и дадовме податоци неколку 550 до 600 луѓе исполнуваат одредени услови. Не се тоа притворени лица, тоа се лица затворени со полесни казни, чисто истек на казната е наскоро. И исто ми сметам прашање за добро дека одреден дел на притворени луѓе, еден број на притворени луѓе може да бидат пуштени, затоа што седат напреми сам, а обвинети се да кажеме за услови на некои полесни престапи, прекршоци, да не речам или дела, и еден дел се веќе подолго време завршена е истрагата и, и мислам дека ова барање е поднесено до владата и очекуваме деновите владата да одговори. Јас би сакал да биде позитивно, затоа што со таа се слободе повеќе простор во самиот затвор, а и ќе се релаксира состојбата. Имам простор, ако евентуално дојде, не дај Боже да било што, да се направи еден сегмент, да речеме, за изолација. Така бидејќи, ова е време, нели, и во кога полицијата работи, можам да кажам, со полна пара. Впрочем, има и лица кои ги прекршуваат мерките. Одамна е проблемот со сместување во затворот во Шутка, но што се случува сега во моментов кога ви носат притвореници, имате ли доволно посебни соби за да ги сместите, бидејќи предпоставувам не смеете во иста соба да ги ставите или во иста келија, како и да е? Да, да, имаме сега ние, секој што дојде е во изолација 14 дена. Значи, направивме напор, преселивме, преместивме некои луѓе. Тоа што јас сметам дека ќе исполним уште, сакајќи да ви кажам искрено, овие лица што перманентно го кршат, ја кршат забраната. Сметам дека ние како држава сме префини, премеки. Сметам дека дел од овие луѓе не само парична казна, него дел од нив треба да дојдат тука малце да посадат на месец два дена, затоа што џабе ние се отепуваме во заторот од работа во институциите, го почитуваме законот, ги почитуваме уредбите на владата. Јас перманентно доаѓајќи секој ден на работа во Шутор Ризари и заминувајќи подоцна, затоа нели имам право на слободно движење по 16 часот, и на голема група 20-30 млади луѓе ги кршат мерките. Едноставно или она што гледаме по снимките како се игра фудбал. Сакам да ви кажам и да упатам еден апел до обвинителството да бидат малце построги, да не се секираат, да имаме доволно простор да можат тие лица да бидат изолирани. Значи секој лице се изолира 14 дена. Има еден предлог да во делот на Ресанското одделение горе на клиника да делот тие лица ги примаме таму, затоа што ете не дај Боже некој ако е позитивен на тестирањето да може веднаш да биде подложен на изолација, однесен на друго место или да биде донесен тука. Така, ќе се согласам со вас за дека оние кои не ги почитуваат мерките се практично потенцијална опасност за сите нас, особено за оние кои се во првите борбени линии кои се справуваат со овој тежок вирус, и навистина сметам дека малку граѓаните треба да имаат малку почит кон околината и најмалку што може да направат е да не се изложуваат ниту себе, ниту било кој друг на понатамошна опасност. Видете, себе што се изложува, тоа е нивен проблем. Меѓутоа, со своето неодговорно сонје, они ги изложуваат и другите. Изложуваат голем дел на граѓани кои што ги почитуваат овие мерки. Овие мерки не сме ги измислени, ние овие мерки се измислени од поголем авторитети и експерти во делот на струката. Така да, тоа е мој апел. И исто ви апелувам на почетокот да ве замолам да пренесеме порака до Народна банка, да дел од банките, знаете што, не можам јас или било кој што работи рано се ноем у 7:30 да завршим работи за едно плаќање, за една техничка операција што трае 2 минути, се чека 30-35 минути. Да. Не може 20 луѓе да работат на шалтера, да знаете дека во Карпаш работи само на филијала на Стопанска банка. Сите се затворени. Мислам дека најголемата критика во однос на овие групирања стигна токму до банките, бидејќи мислам дека банките во прво време не успеа да го направат редот, го скратија работното време, но оној метеж пред банките беше навистина алармантен.
Јас се извинувам што си давам за право да искоментирам, меѓутоа јас сум 50 граѓани и јас користам услуги на одредени институции и како ќе мене да прв дојдам прв услужен, така сакам да биде и во банките. Така, така е. Мора да се почитуваат некои обштествени норми, стандарди, и уште еднаш ќе апелираме да не се групираат граѓаните, банките. Може би треба да го продолжат работното време за да можеме сите останати граѓани да ги завршиме своите потреби. Господин Есет Рахич, ви благодарам за ова јавување. Се надеваме дека состојбата во затворот ќе остане со нула заразени. Ви благодарам, да се живи здрави и останете дома.